Извинете, малку сум затнат, али не у гзот и тоа е добро што е така. Оти да беше обратно, веројатно немаше да бидеме на иста фреквенција. Сакам да кажам зошто ние не сме луѓе, ние сме стока. Втор дел. Оној првиот го слушнавте, сега втор дел има, зошто не сме луѓе, зошто ние сме стока. Значи, колку од вас бе дознаа за трагично загинатиот научник наш од Свети Николе во Нови Сад? Колку од нас дознаа дека е научник дури откако човекот загина на таков бизарен начин? А? Ајде да си признаеме вака реално. 99%, 99,9% дознавме дека човекот бил научник. И тоа, замислете, не е обичен научник. Некој тамо шо, појма неам, шо, ајде да не мисла дека ги деградирам овие од другиве науки. Аеронаутичар, космонаутско инженерство, работел у Германија. Па тука нормално никој не го ебал, си отишол, го викнале у Нови Сад тамо, кај што му овозможиле, нели, да напредува. Воена академија заврши. Кој од нас го знаеше тоа претходно? А? Реално да си кажеме какви сме. Сега џабе, бе. Абе, многу е патетично, затоа велам ние не сме луѓе, ние сме стока. Шо уопште пишувате сега за човекот? Сме го испуштиле, сме го пропуштиле, два пати сме го убиле, два пати сме го загубиле, трт, мрт, пичка или смрт, готово. Готово. Ден два сега на Фейсбук ќе лапрдаме, каков научник, леле, леле, како го испуштивме, црни ние, мораше да замине. Па да се вози во воз, научник од тој ранг, што работел и у странство, и у Германија, и сега вамо го викале. Што немал свој, што викаат, шофер, кола, па да го однесе, да го донесе. Дремел тамо кутриот со 300, можеби, нови идеи за иновации у глава, по тоа тремот на таа железничката да му се срушат 100 тона. Он малце имал товар у главата, што бил паметен и начинен, уште 100 тона падна армиран бетон врз него или шо тамо. Готово, два дена на Фейсбук, ау, ау, и после тоа попапала маца, те покрил правот на заборавот. Никој више нема да му текне од вас на него, само после неколку дена. Фамилијата негова нормално ќе си го памти подолго, нели, као што знаеме од некои негови блиски бил. Добар човек бил, добар научник бил. Страшно дружелюбив, забавен и така натаму. Џабе. Еве ви уште еден пример, тазе од вчера. Инаку на фамилијата негова искрено сочувство и длабоко ви се извинувам што за вашиот син, татко, сопруг, брат, сват, зет и не знам уште што да кажам. За жал, дознавме кој бил, шо бил по неговата трагична смрт. Ние сме за жалење, не тој. Еве ви уште еден пример, тазе свеж од вчера. Почина Оливера Николова. Колку, да прашам, од вашите деца, а сите имаме деца, значи тука не ги двојам нешто моите, колку од вашите деца, да ги прашам сега, што напишала вака, да не им кажувам ништо друго, да ги прашам, ајде, еве, нека имаат 16, 17, 18, 19 години нека имаат. 20. Не знам, мојава генерација веројатно би го знаела прашањето, повеќе проценти од моја генерација и постари или малце помлади би го знаеле одговорот на прашањето. Колку од овие сега што се ваши деца, тинеџери, помали, малце постари, еве и на факултет нека се, академски граѓани, што стануваат доктори на науки на 21 година, на 23 години уште гзот не знае да си го избрише, он више има доктор на науки титула. А, син е доктор на науки. Тој вода у очи нема. Не знае уште лево и десно кај е, пошто не бил градинка, тоа се учи лево, десно, да немаш проблеми у животот, ваму тоа. Војска више тоа е виша математика. Војска, никој не отишол. А порано знаат овие постариве дека ако не одиш војска, не можеш да се ожениш и т.н. и т.н. и т.н. Колку од вашите сега деца, тинеџери, што се, да ги прашам, деца, не, анкета да направам. Деца, кој е бе Оливера Николова? Појма нема да има. Појма. Една од најголемите, најмоќните столбови на македонската литература. Жената која што го напиша Зоки Поки, до ден денес останало во нашиот колоквијален, не знам како да го наречам, малски, не знам каков говор да го наречам. Секојдневен говор останало. За некој кој ќе сакаш да кажеш дека е неначитан, необразован, кажеш: „Абе, он само Зоки Поки има прочитано у прво оделение.“ Или: „Абе, тој две страници од Зоки Поки нема прочитано, па не нешто друго.“ Мислам, тоа се однесува на овие што имаат по 100, 200, 500 милиони долари. Овако. Обично повеќето од нив ни Зоки Поки ја немаат прочитано. Нив ги знаете. Ги знаете овие инфлуенсеркиве со две третини што им е празна главата, што рекламираат тави, лонци, тенџериња, шминки, патувања у Дубај, Мубај, у тие курварници тамо, кај што кога ќе ги прашаш шо работиш тамо, а, работам хостеса у хотел, а, работам у аеродром, чекирам карти, работам. Тоа све курверај работа. Само тоа никој не го кажува. Пошто, нели, да треба да се вратиш од Дубај тука да оставиш утисок на овај дама, инфлуенсерка, пуна пари, која што го прошетала светот, како ги добила не е битно. Тие ги знаете. Оливера Николова не ја знаете. И знаете уште филјан други џукели што ради некоја идиотштина или ради нешто идиотско, петпарачко, шаблонско, кажи го, таблоидно, што прават по ова мреживе. Вклучувајќи ми мене на некој начин. Со тоа што ја барем некојаш нешто коментирам и онака подубоко, и ќе ви го најавам тоа претходно, пред да го коментирам, викам, се ова малце нема да ви биде толку интересно, на пример, кога зборам за глобалнава политика, за така натаму, но јас сепак ќе го кажам затоа што чувствувам потреба дека понекогаш, како јавна личност, дека понекогаш треба да бидеш, ако не секогаш, општествено ангажиран и дека тоа е одговорност и проклетство и задача што си ја наметнуваат вака поедини луѓе како мене, да лапрдаат на разни теми, дури понекогаш и непријатни за слушање, како што е оваа денешнава. Значи, ја не излегувам на овај пред камера да зборам, погледнете го, оваа нова тава, тефлон, ништо не се лепи, јајцата кога ги пржите тука едноставно лепдат, левитираат на тава, дури воопшто не се ни на ова, ни на тефлонов легнати, или она како се викаат, она air fry, како ги викаат тие глупости. Air fry, ставате тука, пржите без зејтин, после сте здрави, вашата крв нема холестерол, ќе живеете со орлите 200 години, со желките 250 години. А ако до крајот на животот ова ќе го употребувате, ќе немате гајле, можеби ќе достигнете и старост на желка од Галапагос. Значи, само за толку и толку денари можете да ја набавите. Јас еве како што гледате, пржам јајца, пржам компири, правам ова, а вегански работи, обавезно веган, за да живееш 500 години. Да си вечен, онака, пошто, нели, месо ние ова, она, не треба да јадеме месо, тоа, а овие у камено време шо јаделе? Добро, нема везе, сега не сакам да ги рчкам веганиве, тоа си е нивно, значи, тоа си е нивна одлука, начин на живот, апсолутно почитувам. Ја не можам, јеби га, да живеам на зрна и на вака и на ова да колвам као овај, као, кажи го, као канаринец или не знам тамо, само да пасам на зелениш. Добро, нема врска, не икам тука со, стварно, мислам, тоа си е избор, дај Боже да можам, ќе бидам дупло послаб од сега, не можам, сакам месо, јеби. Таков сум, таков, таков. Што го заријам зуби на месо. Прска тоа. Ова полукрвав бифтек тие. Кај бе, ама печен црна, не, полукрвав, тоа шиба, тоа крв од страна. Абе, Дракула. Гроф Дракула! И после тоа, кој ќе се прејадам, правам сракула, нема везе. Што сакав да кажам? Се вратам на темава. Че отидем со комплетно. Тоа е најголемата трагедија. Се лепиме за џукели, нашите репери животни се џукели, идиоти, курави, најтешки. Тие на нашите деца им се пример. Ете така тогаш што беше халабуката за таа Карлеуша. Па еден тамо, дури еден новинар, тамо некој подкаст што прави, па дури нешто ја фалеше, па нешто му одговорив, демек, наступ, не знам, лудило, лудило. Ја фалеше џоа Едит Пиаф била. А неа која го споделел слух, ја држеле заклучена доле у подрум. Она треба репер да ни биде. Ама го земала македонското знаме, голем кур. А реперов што пуни стадиони или сали или ова или она, нашиве деца. Ама Васе, од Свети Николе научникот, што заврши затрупан од 100 тони армиран бетон, никој за него не чул. До неговата смрт. Пошто ние имаме други примери, имаме у кого да зимаме примери, нели? Ама вакви као него, малце потешко. Васе, мислам дека се викаше, простете ако му го сгрешив името. Гледате, до толку кои ги знаеме научнициве наши. Аеронаутичар, космонаутско инженерство. Да полудиш. Наместо да го, ајде, нема да го. Дали знаете вие дека таков човек со таква амбиција, талент, да беше роден во Америка, сега ќе работеше во НАСА? Е, до толку. Дали знаете дека имаме Македонка која што работи во НАСА? Знае некој у Македонија? Еве, ја ви го кажувам тоа. Знаете дека има Македонка, цура, 32-ра половина на 30 години е, која работи во НАСА. Не работи службеничка, не работи на рецепција доле да прима позиви. Работи по струка. Нешто, не знам точно, сега заборавив. Значи, као научник е примена таму. Дали знаете дека на моја пријателка, синот, предава на Кембридж, но тогаш во време на Груевски, мислам дека беше, државата сепак го испоштуе, му плати некоја стипендија за, он заврши на Кембридж, иначе тамо дипломираше, тогаш му излезе државата у пресрет, а он сега предава. Па право сега не знам дали е баш на Кембридж сега дали предава или на, извинете ако грешам, но на Кембридж дипломираше 100%. Не знам точно што, како беше, но мислам квантна физика или нешто така. Мајка му, извини, Сашка, што точно не ги знам овие информации, ја знам добро мајка му, но ќе ми простиш. Е, и кога, на пример, вие ќе, вака, јас знам, сум кажал, кога македонската јавност ќе ги дознае? Тие луѓе треба да се викнат од таму. И Малиов, и ова на НАСА. И сите тие кои што само, и треба државата да ги одликува, да им даде признание, да им даде стан тука, да им даде привилегии тука, државата да им подари. За никогаш да не ја забораат. И да не кажувам други ситници, еве сега конкретно на малиот на Сашка ми текна шо дипломираше на Кембридж. Се уште и како професор со какви некои работи се соочува. Не ќем да зборам, немам дозвола од Сашка да кажам за тие работи, поврзани со... Не е битно. Тоа ви е. Човекот се цени, се поштуе додека е жив, особено ако се издвојува над средината, ако одскокнува. Не со курварлук, не со лоповлук, не со глупоштија, со глупоќа, не со простаклук, не со продаење тави, тенџериња, шминки и други глупости, парфеми на социјалниве мрежи, на тоа каталогот за курверај, што е наречен Инстаграм, туку затоа што е ерудит, затоа што има енциклопедиско знаење, затоа што завршил факултети од области кои што не може секој да ги заврши. Рецимо, ка аеронаутика и космонаутско инженерство, кој курпа, сега викам, Васе, за кој мој го заврши тоа, бе? Абе, ние едрилици неаме, а не па вселенска програма, него ајде, лесна ти земја, човек. Свака ти част и уште еднаш, длабоко ти се извинувам во име на целата држава, што не те познававме. Зашто ние имаме други херои што треба да ги познаваме. И нашите деца имаат други херои што треба да ги познаваат. Кои што во суштина се најобична згура. Но вредностите на ово општество се такви, светогледите се такви, воспитувањето е такво, образованието е такво, да на тие луѓе им се дава карт бланш да поминат како низ иглени уши, да досегнат одреден статус високо општеството, ѓоа, и да им го земат местото на оние кои што стварно го заслужуваат. Тоа е трагедија.